И денеска сте на вистинското место во вистинското време, поточно почнува новото продолжение од Фактор Здравје. Ви посакувам добре дојде и срдечно да се чувствувате следните 40 на минути, во кои што повторно ви нудиве нова тема, нова гостинка и нова можност за заедничко комуницирање. Денеска ќе бидеме концентрирани на говорот или вербалната комуникација, поточно ќе зборуваме на тема алалија, стручно кажано, или народски забавен говорен развој. Гостинката, институцијата која што ја представува, ќе ви ги представам ток во овој момент. На тема алалија или забавен говорен развој денеска зборуваме со госпоѓа Слађана Трајкова, која што е специјалист дефектолог, дипломиран дефектолог логопед и воедно раководител на одделението за логопедија во јавната здравствена установа Завод за рехабилитација на слух, говор и глас. Добар ден, госпоѓо Трајкова, и како сте вие денеска? Добар ден и на вас. Добра сум. Благодарам што сте со нас и што во името на вашата институција ќе представиме споменатата тема. Пред да го почнеме стручниот дел од разговорот и она што најмногу ќе ги засега гледачите, да ни кажете што има ново кај вас, што е актуелно во моментот во вашата институција. Така. На почеток ми причинува чест и задоволство што повторно ме поканивте во вашата емисија Фактор Здравје. Поздрав до вас и до сите благодарам гледачи кои што во моментот ја следат емисијата. Новина во нашата работа, во нашата дејност во Завод за рехабилитација на слух, говор и глас е тоа што имаме отворено нови 5 дисперзирани амбуланти, кои што се направени во согласност и во заедна корелација со Министерството за здравство, со Здравствениот дом Скопје и се разбира со нашата установа. Тоа се 5 логопедски дисперзирани амбуланти во 5 поликлиники, и тоа поликлиниката Јане Сандански, поликлиниката Букурешт, поликлиника Ѓорче Петров, Чаир и Ченто. Инаку, можеме исто така да истакнеме дека сега почеток на месец декември отворивме уште една дисперзирана логопедска амбуланта, и тоа е во Крива Паланка. Значи се доближувате до сите граѓани, на некој начин не мора во Скопје да доаѓаат во заводот, туку можат да ги користат услугите токму и во овие дисперзирани амбуланти. Ви благодарам за овој воведен дел, а темата и деталите од денешната емисија следуваат по овој прв блок реклами. Останете со Фактор Здравје. Двадесет години боледувам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не можам да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев на пролети, на есен, кога цветаат дрвата. Знае, 2-3 пати годишно да поминам во болница. Но за мене имало спас, верувајте. Веќе 2 години користам Г-натурал зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно, се почнав нормално да дишам. Јас сум најдобар доказ за тоа дека Г-132 плюс натурал е чудо на природата. Сакам да го споделам ово искуство со вас, се со една цел. Да им помогне на луѓето во изборот на производот кој ќе им го промени животот на поарно. Г-132 плюс натурал е мојот избор. Ногрипин сируп против грип и настинка за возрастни и деца над 2 години. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Силен имунитет за здраво детство. Г-Kids. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г-132 плюс натурал.
Една капсула препорадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрастните. Земете Г132 плюс натурал и имайте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Една таблета со 4 ефекти. Ногрипин Форте. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Добро дојдовте уште еднаш во Фактор Здравје со темата која што денеска ви ја нудиме, а е насловена Алалија или заостанат говорен развој, а денешната тема ви ја презентираме преку гостувањето на госпоѓа Слајана Трајкова, која што е дипломиран дефектолог логопед и воедно раководител на Одделението за логопедија во Јавната здравствена установа Завод за рехабилитација на слух, говор и глас од Скопје. На почетокот од ваш стручен аспект, како се дефинира ова нарушување и кои се причините за појава на Алалија? Вака, Алалија од логопедски аспект спаѓа во групата на една од потешките патологии во јазичната вербална комуникација, каде што е зафатен јазикот, значи јазик како средство за вербална комуникација. И што всушност представува Алалијата? Значи, тоа е состојба каде што е оневозможено е усмено разбирање, значи на малото дете со своите најблиски, иако морам да кажам дека има зачуван елементарен слух, значи детето слуша, има добро поставен говорен апарат, добри поставени когнитивни способности, значи, коефициентот на интелигенција, да, разбира, коефициентот на интелигенција е поставен, меѓутоа усмено не може по вербален пат да воспостави контакт со своите најблиски. Алалија тоа не е болест кој што може да се лекува со медикаментозна терапија за да може веднаш и брзо да се излечи. Тоа е една состојба каде што говорот и јазикот апсолутно не се развиваат. Не се развиваат, основна причина е централниот нервен систем или настанато поради некои трауми, повреди или нарушувања, дисфункција во самиот централен нервен систем, во самото мозочно ткиво, или стручно кажано настануваат перцептивни нарушувања во централниот нервен систем. Иначе, исто така, тоа е една состојба кај кој што малото дете уште многу рано, на рана возраст, не може никако во никој случај да ја разбери вербалната порака или говорната порака кој што му ја кажуваат неговите најблиски, мајката, таткото. Прибидејќи тоа не може да разбери, тоа е принудено само да наоѓа најразлични партишта, модуси, за да може да воспостави контакт со своите најблиски. Начини, значи, за да комуницира, се јавува една форма на невербално комуницирање, тоа е со посредство на гестови и на мимики. Обично овие деца или овие пациенти наликуваат на глуви деца, прибидејќи гестот, најчесто со покажување... А не се глуви, уште еднаш да потенцираме, да. Не се глуви. Слушаат. Слушаат, апсолутно, елементарен слух има зачуван. Меѓутоа со посредство на прстот покажуваат нешто што им треба. Најчесто биолошките потреби ги покажуваат со помош на прстето. Покажуваат ако е гладно кон фрижидерот, ако сака да излези кон вратата. Исто така покажуваат и преку мимиката, значи по изразот на лице тоа се покажува, тоа се тие некои знаци. Или стручно кажано комуницираат со посредство на фацијална комуникација, интонативна комуникација, значи користејќи ги разните звучни, акустични слики на самиот глас, во супрасегментот на самиот глас, модулирајќи ги, менувајќи ги гласовите, на тој начин тие комуницираат со своите најблиски. Исто така и плачот исто така е еден знак кој што на тој начин детето мало комуницира. Како и смејата, предпоставувам. И смејата, ако е пријатно расположено, ако е срекно, се насмевнува. Алалијата како термин доаѓа од грчки збор, тоа е грчки термин, кованица од два збора, а што значи не, на грчки алалија значи говор,
Значи, самото име ни кажува дека воопшто немаме развивање на говор. Говор како средство, основно средство за вербално комуницирање. Оваа диагноза се проучува во последно време, така да речеме во последните два века, и ги зафаќа обично еден добар дел од детската популација, ја ги напаѓа со оваква состојба. Околу 10 до 20% од децата, значи, страдат со оваква диагноза. Почесто момчињата. Почесто, да, во 70% случаевето, повеќето ни се машките деца. Uh-huh. Предходно, место алалијата се користела диагноза како детска афазија. Меѓутоа, постои голема разлика меѓу детската афазија и алалија од причини што кај детската афазија детето на почеток прозборело, почнало да зборува. Значи, прозборело на 2 години, на 3 години. Меѓутоа, поради некоја травма на мозочното ткиво, мозок ова се блокира говорниот развој. Карактеристично е за алалијата, кај кој што е карактеристично што воопшто детето не прозборува и не може да прозбори. Значи, повредата на мозокот настанува во период пред да се развие самиот говор. А сите овие дечиња сигурно после раѓањето, како што рековте, гестикулираат, гугаат, нормално рековте, даваат некои звучни модификации или модуси, рековте, на гласот. И кога треба да се откри или диагностицира, до кој период првенствено треба родителите, тие се тие што треба да уочат или воочат некоја разлика или некој недостаток за да побараат ваша стручна помош? Па да, кога станува збор за говор, тоа е многу сложен механизам. Тоа е пред се функција на централниот нервен систем, една софистицирана функција, невролошка, психолошка функција и треба да се прати. Вака наизглед, нели, некој ќе речи, многу е лесно да се прозбори, меѓутоа со самиот чин на прозборување тоа многу кажува. Значи, кога детето ќе прозбори, обично тоа се случува, почнува од 9-тиот месец, 10-тиот, па и година време, значи го произведува првиот збор. Тоа значи дека има една добра поставеност, една здрава основа, не само за самото дете како личност, туку зборува и за неговото семејство како здрава основа. И затоа најпрво родителите треба да го пратат, значи да гледаат како детето се изразува, не само говорно, на говорен аспект, треба да се прати и во другите сегменти на неговото изразување. Така да треба да се многу внимава за да кога ќе се откријат некои недостатоци во развојот или во однесувањето на детето, веднаш треба алармантно да се реагира. Прво кај од страна на педијатар, потоа и да се обратат на логопед за да се побара едно стручно логопедско мислење за понатамошниот говорен развој. Кога имате таква ситуација, такво детенце кое што има заостанат говорен развој, како дијагнозата се поставува и што значи, дали раното откривање или колку порано значи и подобро третирање и побрзо враќање со вербалната комуникација кај овие дечиња, и спротивно на тоа, ако подоцна се појави во текот на животот таа дијагноза и открие, дали тоа значи дека и повеќе време и трпение треба за да се врати вербалната комуникација која што и никогаш претходно не била произведена? Па, видете, за една успешна рехабилитација, значи, основно правило е треба да се постави дијагноза. Дијагноза на почеток, веднаш као прва алка, кој што треба да се направи увид за самиот развој, психофизички развој на малото дете, тоа е педијатарот. Значи, педијатарот е тој што гледа каква е всушност во целина здравствената состојба на детето, за да се постави ваква дијагноза. Понатаму многу е важен лекар ОРЛ, кој што ги прегледува поставеноста на органите за артикулација, дали се правилно поставени, дали имаме координација. Од страна на психолог треба да се види психичкиот, когнитивниот развој на детето. За дијагноза многу е важно дали слуша. Исто така, тоа е еден добар параметар. Прибидејќи, како што реков на почеток, оваа клиничка слика дава знаци на дете дека не слуша, затоа од страна на сурдоаудиолог или се прави проценка на чулото на слух, значи да немаме оштетување во чулото на слух. И понатаму невролошкиот статус исто така е многу важен. Невролошкиот статус.
Тоа е состојбата на функцијата на централниот нервен систем со посредство нели во неврологијата, во детската неврологија се поставуваат диагностички процедури како што е електроенцефалограмот, се проценува врз основа на компјутеризираната томографија, магнетната нуклеарна резонанца. Значи, тоа се некои основни диагностички постапки кои што треба да се започне на почеток за да се утврди правилно, точно да се постави диагноза кога збориме веќе за алалија. Иначе да напоменам, оваа диагноза во логопедската дејност ние ставаме како првична диагноза. Што значи првична? Значи, тоа е диагноза на почеток. Кога детето, значи, има веќе направено 3 години, значи, на 3 годишна возраст. Се чека до 3 годишна возраст, значи? Да, се чека до 3 годишна возраст. 3 години тоа е една оптимална година, каде што тука треба и да заврши ова говорно-јазичниот развој. Значи, поголем број од децата треба да прозборат до третата година. До третата година треба да прозборат. И ова сакав да кажам, значи, оваа диагноза ние ставаме во логопедската диагностика, во логопедското испитување на почеток, се додека не се открие која е говорната инсуфициенција или кој е главниот причинител кој што дава ваква состојба. Значи, кога не се развива говорот и не се развива јазикот кај малото дете. Па понатаму, кога ќе дојди работа со логопед, стручно лице кој што знае да работи развивање на говор, ова состојба преминува во сосема друга форма, така наречена развојна дисфазија. Меѓутоа, морам да кажам дека и алалијата и развојната дисфазија спаѓат во патологија на вербална комуникација, каде што имаме нарушување пред се на јазичните вештини или нарушена е јазичната комуникација кај малото дете. Да, објаснивме што означува, како се диагностицира и открива и кои се причините за појава на алалија. Во вториот дел од фактор здравје конкретно ќе кажеме како тече рехабилитацијата и како оваа состојба рековте се надминува и детето почнува вербално да комуницира. Одморете се неколку минути со блокот реклами, а вие кои што не следите нашата најверна публика ве очекуваме да ни се јавите во продолжение на фактор здравје и активно да дадете придонеси денеска во емисијата и темата насловена алалија. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настани. Гекиц значи силен имунитет. Гекиц е здраво детство. Силен имунитет за здраво детство. Get Kids. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праше пријател. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Лесно за пиење. Со многу убав вкус. За деца една лажичка дневно. За возрастни две лажички дневно. Кају, рибино масло. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје.
Следува продолжението денеска во Фактор Здравје, темата е алалија, а она што народски, или како народски оваа тема да ви ја приближиме насловено, е забавен говорен развој. И пред да ја представам гостинката, подсетување и повик до сите јавни и приватни здравствени установи од Република Македонија, дека контактот со нас во Фактор Здравје заради остварување на идна заедничка соработка, можете да го остварите на 323-6601, а исто така страницата www.ih.mk е во контекст на нашето мото «Мислете на себе» во однос пред се на превенцијата од сите состојби и болести кои што го демнат или се случуваат кај човекот. Денешната тема алалија, добродојдени сте и вие да ја збогатите со јавувања на 609-1924 и 609-1925 со префиксот 02, доколку се јавувате нормално од друга мрежа, повелете јавувајте се и поставете прашање до господја Сладјана Трајкова, која што е дипломиран дефектолог логопед и воедно раководител на Оделението за логопедија во Јавната здравствена установа Завод за рехабилитација на слух, говор и глас од Скопје. Пред да го спомнеме делот за рехабилитација, односно третманот на алалијата, која што рековте е состојба и успешно се надминува, кажете ми кои се формите или видовите на ова нарушување? Вака, во алалија имаме повеќе форми, повеќе видови кои што се појавуваат кај малите деца. Меѓутоа, во логопедското работење, логопедската пракса, значи, заправо ми дава да кажам дека најповеќе имаме три видови на форми кои што се најчести во нашето работење. Тоа е моторна форма, сензорна форма и мешовита форма или сензомоторна алалија. Меѓутоа, во пракса гледано, секојдневно ретко е да се јави една изолирана, чиста форма на моторна алалија кај пациент. Најповеќе имаме мешовита форма, значи сензомоторна, имајќи ги симптомите во клиничката слика кои што се јавуваат и од двете форми. Моторна алалија, тоа се пациенти кои што едноставно разбираат, значи разбираат вербални налози, да, околу нивната околина. Меѓутоа, ако кажуваме разбираат, можеме да кажеме разбираат едноставни вербални налози, значи многу лесни на конкретно ниво вербални налози, значи не разбираат се, не разбираат абстрактни поими. Значи тоа се деца кои што може да разберат нешто што ги обкружува или секојдневно кои што им ги зборуваат родителите тие работи. На пример, може да разбери малото дете ако му кажете појди земи ги патиките. Тоа ќе разбери или иди појди отвори ја вратата. Детето тоа ќе го разбери. Меѓутоа, кај моторна алалија, ако му кажите сложена некоја сложена или долга реченица, детето нема да бе разбери. Еве од типот, еве од типот, на пример, појди во другата соба и под масата се наоѓа на голема шарена топка и донесие. Значи дете со моторна алалија ќе ве гледа, ќе биде во место, ќе стои и по изразот на лицето ќе покаже дека не разбира и по сами самите очи ќе бара како помош за да му помогнете, за да му е да објасните говорната порака која што е барате од неа. Да. Да слушате, ми имаме прво јавување. Ке се навратиме на другите две форми. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, господине. Добро дојдовте во Фактор Здравје. Имате ли прашање? Едно прашање до лекарката се јавувам за внучето моје. Повелете. 27 месеца е. Добро. Ако му викаме на име, не се јавува. А ако треба нешто да фаќе за рака и по-англиски не лафе, а по цел ден е на лаптопот, на компјутерот. Дали ва доволно со совет? Да. Да, благодарам за вашето јавување и поздрав до вас. Повелете? Вака, видете, индивидуални разлики кај децата постојат. Значи, тоа е нормално и не треба да се упоредува, да се прават споредби едно дете со друго дете. Меѓутоа, еве во прашањето што го поставува родителот, како што развар поголемо е од 2 години. 27 месеци, речи. Да, значи 2 години и 3 месеци. Да. Има деца што е на 2 годишна возраст, поголеми, еве ќе кажеме за родителот, вокабуларот или речничкиот фонд на дете треба да има некаде повеќе од 300 збора. За тој период? За тој период, да. Повеќе од 300 збора треба да има во неговиот речнички фонд. Треба да има една апсолутна добро поставена реченица која што може да се разбери со неговите најблиски, со мајката, таткото. Обично тоа е реченица од именка
и од глагол, значи именка и глагол. Именка и глаголска поставеност може да има. Па дури дете од таа возраст може да кажеме и некои, како да се изразам, и груби зборови може да користи. Господинот рече да, да, англиски зборови груби, повеќе употребува, да. Може би глобалната мрежа за тоа придонесува, ти рече, користи да. Повеќе електронски дете уреди. Дете од 2 години треба да видите, значи треба апсолутно брзо да трча, значи убаво да... Да жвака, многу е важно и говорниот апарат, значи да има добро поставеност на жвакање, да жвака тврда храна. Значи тоа се придонесува говорот на полесен и на побрз начин, на полесен начин да се изјасни, значи да се изрази. Да. Што се однесува до англицизми, тоа се што слушнав кога користи или употребува англиски зборови. Овде треба многу да се внимава, значи како детето го поминува времето, значи преостанотото време како го поминува. Значи многу е важно да не седи пред компјутер или да не седи пред оние социјални мрежи што се таблети, мобилни телефони каде што имаат игрички, прибидејќи сето тоа детето работејќи на компјутерот тој попримува од таму и не се препорачува. И самите психолози, како и ние логопеди, ќе ви кажеме дека до 9-та година не се препорачува дете да седи, да се остава пред компјутер. Или па и да се остави пред компјутер, треба да се работат едукативни, да се гледаат под надзор, под надзорство на родител и разбирливи, сватливи, значи, слики, за да може тоа мало дете да разбери и истовремено да го учи својот мајчин јазик. И треба да се остави само. Ако се остава подолго од време, самото дете се внесува во тој виртуелен свет, значи во тој замислен свет, кој што се исклучува од самата реалност. И како што кажав на почетокот, настануват нарушување во самиот централен нервен систем, што е тоа веќе исто многу важна последица понатаму во неговиот не само говорен развој, туку и во неговото однесување. Што значи? Предолго време седење пред компјутер, или пред гледање цртани филмови, странски цртани филмови. Овие... Само да ве предупредам, гледач не чека да... Да, да чека. Значи доаѓа до оштетување во мозокот, во фронталниот режан, во темпоралниот режан. Детето од едно немирно се претвара во едно хиперактивно дете, кај што воопшто не го почитува родителот и губи чувство на авторитет. Значи, не почитува родител. Родителите ќе имаат понатаму проблеми кои ќе тргне на училиште. Значи, ќе има после тоа додатни последици, проблеми, да. Последици. Да. Прибидејќи македонскиот, мајчиниот јазик, не мора да е македонски, мајчиниот јазик се уште не е научен, не е совладан, а детето се пресилува да учи, да совладува странски зборови, како што се во овој случај англиски зборови. Да. Да го слушнеме следното јавување. Добар ден и до вас. Добар ден, ја поздравам емисијата. Имам едно прашање. Вака, имам машко дете 4 години и 3 месеци. Исто проблеми со зборувањето многу имаме. До 3 години ни мама ни тато ништо не кажуваше. Се последнава година почнава зборува исто некои странски зборови, англиски, македонски, нешто по нешто, многу малку. Нашиот проблем е најголем бидејќи ние немаме авторитет, значи не слуша, не сака да научи да зборува. Значи, тој може да повторува зборови, што и да му кажеш, он може да го повтори, но нема желба тој да ти побара нешто, нема желба да ти збори нешто, наставно како да нема желба за зборување. Како би може да ние најубаво да му обрнеме пажнја, тој да добие некако желба да не слуша нас. Ние имаме го огромна желба со мајка му да го научиме да зборува, ама ете, едноставно не сме толку авторитетни за таа работа. Ви благодарам, господине, за вашиот случај и тоа што го споделивте во однос на вашето дете, ќе добиете одговор и овде можеме веднаш и за рехабилитацијата да спомнете поенти, бидејќи времето фактор, да, или факторот време е посилно од фактор здравје. Вака, видите, значи, кога станува збор за едно вакво дете, многу е битно, значи, во какво семејство живее, значи, со кој луѓе го поминува времето. И тоа време што ќе го помини, дали е квалитетно време. Меѓутоа, сега он е веќе во
порасна, така да речам, 4 години, кога тоа време, кога 4 години треба веќе да прераскажува и е на приказна. Значи, може, тоа е време кога детето треба апсолутно да знае да прераскажи една цела приказна, да знае да прераскажи еден настан, да прераскажува случки. Значи, кога ќе му поставите прашање на дете од 4 години, како си го помина времето во градинка, тоа треба да дава еден апсолутен, сложен, убав одговор, значи, со богата, содржајна вокализација и вокабулар. Значи, по правило на нештата, дете од 4 години комплетна вербална комуникација треба да биде изградена. Како тогаш во овој случај да му се помогне на родителот? Да, и на артикулацијата треба да биде поставена и сите граматички категории во зборувањето, тоа треба да биде комплетно, све богато и убаво формулирано. Што родителот што вели дека не ги почитува, значи, да, не сака да зборува. Не сака да зборува. Конкретно да им одговориме, за да имаме значи, време фактори, и за другите. Тоа се надворешни фактори. Најверојатно се работи за воспитни фактори. Родителите ќе мора да го променат начинот на воспитување. Тоа е многу важно, значи да се промени начинот на воспитување. Тоа одеднаш не може да се промени, значи тоа оди постепено. Самите родители треба да бараат од детето што е можно повеќе да работи во домашни услови. Да работи, да биде исполнително, да не речам да му наредуваат, меѓутоа да му даваат на детето задолженија, уште е мало, 4 години, меѓутоа мора да му даваат задолженија, почнувајќи од лесни вербални налози, па во тешки вербални налози, детето да слуша и на тој начин, значи, преку работа, преку работни активности, значи, не мора говорот толку да се стимулира, да се потенцира, меѓутоа преку работата, детето треба да биде дисциплинирано и да може да се работува со родителите. Машко дете треба да му помага на таткото. Значи, што е можно повеќе. 4-годишно дете да се занимава со некои спортски активности. Например, времето да го поминува во играње на фудбал, во играње на кошарка. Меѓутоа, значи, воспитниот фактор на ова семејство е многу важен. Ако сакат родителите да го слушаат, да се слушаат и детето да ги слуша родителите, меѓутоа и родителите треба да го почитуваат детето како личност. Да, како личност да го почитуваат, не треба да биде изложено на критика, ова е многу важно за родителите, не треба да го критикуваат, не треба да грубо да постапуваат со детето, значи, со убаво треба, со образложение, убаво да му се објаснуваат работите и најповеќе преку работна терапија. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден, повелете? Ало? Добар ден, господине. Сакам да ви честитам прво 5 години од телевизијата. 24 вести, да, ви благодарам, господине, за вашата честитка. И сакам веднаш сите убаво кажувате за деца, за ова, него ние сме асматичари. Се лечиме на пулмологија или на туберкулозното тоа да одам. Коли 50.000 возила, да еднаш викнете лекари и стручњаци да можат да дискутираат за болница 50.000 возила влагат. Благодарам за вашата сугестија. Да оставиме простор за луѓето кои што денеска имаат да прашаат нешто во однос на темата. Добар ден и до вас. Ало, добар ден. Добар ден. Повелете, господине, со вашето прашање. Прво, висока почет кон вашиот гостин, професионалец. Благодарам. Конкретно прашањето гласи, од кога го купив таблетот на 6-годишниот син, чувствувам некоја блага, но приметлива промена во начинот на комуникација. Добро. И се заинтересирам како родител да видам што гледа. Тоа е динамични, садистички, цртани филмови и така натам. Тега во некој одговор, наместо да рече дај ми ја топката, ми со некој ниво на дрскост. Да, благодарам за вашата сугестија. Ова се
идентично со претходниот господин што рече и што сугериравте. Може да се надогради, значи да се надоврзиме на првото прашање што ни беше поставено. И кратко за третманот, оти уште имаме 2 минути од емисијата. Да. Спаѓа во група на социогена патологија во вербална комуникација. Не знам дали се сеќавате, ние имаме работено оваа емисија минатата година и ја работевме емисијата. И може да се обратате родителите кај вас во заводот. Да, за социогена патологија на вербална комуникација, каде што социјалните мрежи зимаат се повише и повише замав зимаат кај малите деца, едноставно ги окупираат со тие социјални мрежи и на тој начин живиот говор или живата вербална комуникација, вака како ние сега што разговараме, од ден на ден постепено изумира. Би рекол, ќе возрастите, барем така јас сум сведок за тоа. Имаме ние, да, во нашата работа, ни наоѓаат пациенти, што, например, дете е 5-6 одделение и се жалат со тоа што многу малку зборува. Значи, тоа се само оние кратки одговори. Да, не, можам, сакам, или што рече родителот, дрско се. Дрско. Едноставно, не сака да вложува напор и труд за да објасни или да образложи некој настан така со убаво тоа пошироко и по во детали, во најситни елементи да ни објаснува. Во право е родителот, значи самиот таблет и самите тие компјутери придонесува детето на вештачки начин се трансформира од една природна поставена биолошка личност, преминува во една индустриализирана и преминува во една техничка личност на дете, каде што говорот него користи како средство више за вербално комуницирање. Него само користи како средство за вербално комуницирање, гледајќи плюс овие страшни, тешки игри на компјутерот, да ја споменам GTA, GTA не се препорачува за деца. Добро, може да го оставиме на крај ова, бидејќи не ни е тема, само ве молам уште за третманот, бидејќи алалијата, рековте, се третира, успешно се рехабилитираат децата. Кажете ми само за колку временски период или кога се очекуваат подобрувања веќе, кога веќе имате дете на третман. Само кратко и со ова завршуваме. Видите, мене ми е навистина жал, значи ова тема е навистина многу убава и сложена патологија, е комплексна патологија. Прибидејќи со ова патологија не е засегнато само детето како личност, прибидејќи како што реков не зборува, тоа во логопедијата ние го нарекуваме и како немост, не е засегнато само детето, тоа е засегнато целото негово семејство и неговите најблиски. Значи нема потешко нешто дете ако не ви зборува. Ова ви го кажувам, значи од секојдневното. Но сепак со рехабилитацијата во интерес пак на времето ќе спомнам кога се очекуваат или веќе. Да, значи секое дете индивидуално. Најдобро е да се обсервира детето постојано, да се прати и кога ќе се увиди дека не прозборува на третата година, не треба, треба веднаш да се дојди, да се консултира на логопед или да се обрата до нашата установа, како што кажавме, Завод за рехабилитација на слух, говор и глас, да се направи комплетна проценка на развојот на говорот, за да може да се отпочне со рехабилитација. Ви благодарам за сите овие стручни совети. Жалам што времето не ограничува, но ќе се дружиме повторно во новата 2016-та. Сретна и успешна ви посакувам да ви биде вам и на вашиот тим во Заводот. Хвала и на вас исто така. Ви благодарам многу. Госпоѓа Сладјана Трајкова, дипломиран дефектолог логопед, беше денешна гостинка во Фактор здравје. Ви благодарам за вашето внимание и соработка и се гледаме повторно во понеделник. До тогаш пријатно.